60 ученици од основните и средните училишта од Штип учествуваа на денешниот општински натпревар по прва помош во организација на Црвениот крст Штип. Учесниците се натпреваруваа во пружање помош при различни повреди и состојби. Сметаме дека со натпреварувачкиот дух и со самиот интердисциплинарен пристап во рамки на овој денешен натпревар ќе им овозможиме на учениците на еден интересен начин да се запознаат со сите тактики кои што се, нели, пишани правила на така наречената прва помош. Екипите ги оценуваа лекари специјалисти кои сметаат дека укажување на прва помош, освен стручни лица, треба да знае секој. Првата помош не е медицинска грижа, не е здравствена грижа, така да прва помош не мора да си лекар за да пружаш прва помош, туку секој обичен граѓанин, уште од најмала возраст е добро да знае да пружа прва помош. И навистина голема благодарност до овие деца и до нивната заинтересираност во врска со едуцирањето за прва помош, бидејќи, не дај Боже да им треба, ќе знаат да го пружат навремено и онака како што треба. Првата помош е важна и значајна, сметаат натпреварувачите. Битно е да се дава прва помош, битно е да го знае секој човек, за да може да биде хуман и да помогне на секоја личност која му треба. На денешниот натпревар, учесниците укажуваа помош при различни ситуации. Ние сме статисти во овој натпревар. Јас сум со обилно крварење на подлактица. Тоа се случи во кафе бар. Не повредија алкохолизиран човек. Се здобивме со повреди. Инаку првопласираните екипи од категоријата младинци од општинскиот натпревар ќе учествуваат на државниот натпревар по прва помош, кој ќе се одржи во Битола.